Денес пратеничката група на СДСМ и коалиционните партнери нема да присуствуваат на обраќањето на Ѓорги Иванов од следните причини. Учинокот на Иванов во овие години со неговото сторување или несторување на функцијата која ја обавува е најголемото девастирање и понижување на функцијата председател на Република Македонија. За сите клучни прашања молчи и со задоволство ја прифаќа улогата на приврзок на Никола Груевски. Ние тврдиме, а проектот Вистината за Македонија го потврди тоа, дека изборите за изборот на Ѓорги Иванов се нелегитимни, криминални, со груб фалсификат. Неговото однесување е слика има, тон нема. Иванов молчеше и за скандалот со незаконското прислушкување на над 20.000 граѓани од страна на власта на чело со ВМРО-ДПМН. Иванов молчеше и за огромниот криминал и корупција што го откри проектот Вистината за Македонија. Токму заради тоа, под покровителство на меѓународната заедница беше подпишан договорот од Пржин. Дури во ситуација кога Република Македонија е во сериозна криза, Иванов е само нем сведок. Доцна е сега за Иванов. Да имаш Иванов барем малку доблез, човечка, а не политичка, ќе си поднесеш оставка на денот на подпишувањето на договорот од Пржин. Или во најмала рака ќе се заминеше заедно со Никола Груевски. Благодарам. Зашто да побарам оставка? Во ниједен случај.